рубриката «Растение за нашите градини», овој пат ќе видиме три растенија и тоа Исусос венец, Божикен кактус и гузманија. Нешто повеќе за тоа гледајте во следниот прилог. Божикниот кактус е најраспространетиот кактус, иако малку знаат за неговиот род. Се сретнуваат во Јужна Америка, Мексико и јужните делови на Соединетите Американски држави. Се сретнува и во влажните бразилски места, каде расте како епифит по корените на дрвјата. Овој кактус има потреба од многу малку вода, но висока воздушна влажност. Формата е во вид на топка и цветовите се многу убави во разни бои. Во принцип, за да почнат да цветаат е потребно многу време и нега. Водата со која ќе го полевате ова растение не треба да биде многу варовита, бидејќи постои опасност од гниење. Пред зимата, повеќето видови се во период на мирување и треба да им се обезбеди место кое е светло, ладно и суво. Во пролетта и во летото, како и во периодот на раст, може да се полева повеќе. За пресадување е потребна посебна почва, наменета за кактуси. Цвета со црвена, розева и бела боја и цветањето се задржува и до неколку недели. Откако ќе прецвета, ова растение има потреба од одмор и полевањето се намалува. Тој период е најдобар особено за пресадувањето. Саксијата по пресадувањето треба да е малку поголема. Размножувањето се одбива лесно со вкоренување на членчињата. Сака топли места, но треба да се чува подалеку од директната сончева светлина и клима уредите. Може да го подхранувате еднаш месечно пред пролетта и летото. Исусовиот венец е исто така сукулентно растение од фамилијата Еурофобија. Постојат над 1600 видови од ова скромно семејство, од кои некои се добро познати низ целиот свет. Божикната звезда, например. Тоа е зимзелена грмушка која достигнува височина од 120 сантиметри, има големи цврсти боцки и цути со црвени цветови. Се полива умерено во пролет и јесен, малку повеќе и обилно во лето, и речи си воопшто во зима. Површината на почвата треба да е сува помеѓу две поливања со вода. При пречесто поливање, лисијата и стеблото може да се покријат со мугла. Сака светли места. На сенка цвета многу малку или воопшто не цвета. Се размножува преку сечи. Се садат во почва и добро е да има додадено малку песок за подобра дренажа. Гузманијата е вид од ботаничката фамилија Бромелицеа. Името го добила од Анастасио Гузман, шпански фармацевт и натуралист. Таа е епифит, што значи дека расте на друго растение, најчесто дрво, а се храни со органскиот отпад кој се собира во владнатината на дрвото. Многу видови се создадени и се одгледуваат како внатрешни и надворешни растенија за градините. И во домашни услови може да создадете природно живеалиште на гранка или парче дрво кое има дупка. Ке земете парче дрво со кора и ако нема природна дупка, направете влабнатина во која ке го сместите растението. Замотајте го коренот на гузманијата со влажен мов, заврзете го со најлонски конец или тенка жица, со што би можело подлабоко да го ставите во дупката. Цврсто притиснете и потоа се заедно заврзете со жица. Гранката или дрвото поставете го така да растението расте вертикално и свртено кон светлината. Навлажнувајте го коренот на 3 до 4 дена и редовно росувајте го. Секако дека може да чувате и во саксија, но да не биде голема бидејќи гузманијата има мал корен. Листовите на гузманијата се зелени и малку свиткани во вид на сабја. Создаваат розета каде во средината растат листови кои можат да бидат во различни бои. Црвени, жолти или портокалови. Испушта мали цветови и траат по само еден ден. Цвета само еднаш во текот на својот живот и тогаш покрај матичното растат и други млади растенија со нови коренчиња. Тогаш младите може да се засадат и во друга саксија
и така повторно ќе се добие ново растение кое ќе почне да цвета после 2 години. Бара да се наводнува 2 до 3 пати во неделата во текот на топлите денови, додека во зимата поретко. Во средината на розетата треба да има околу 3 см вода, која ќе менувате на секои 3 недели. Доколку воздухот е суф, треба секој ден да оросувате. Треба да се чува на светло место и не бара прихранување. Гледај Гарден Клуб за доброто на твојата градина.